Три дена на рацете носевме збрана, со тага и болка во погледот срчен, и секоја капка од твојата рана ко крвава жар ми капеше в срце. Другарите беа и морни и гладни, со згорени грла и свиени плеки, со та бол се впија в твоите очи ладни и жалеа оти не ќе пламнат веќе. Но јас знаев оти пак ќе вивнат жарој, и борците под нив ќе цветат и раснат. Студените утра ќе греат ко сонце и никогаш нема да стивнат и згаснат. Последната вечер в планинското село, кај борците беа во дрипава дреа, со пликови жешки на стапалки тешки и смрштени чела, загасени, мразни, ко нивните пушки укочени празни, и нечујно, глуво ко здушена река се точеше шепот од уво до уво. Утре, друже, в зори страшен бој не чека, а ние сме малку, сал неколку души. И кога ко игла ти прободе уши, ти растресе снага и размолска тага, со луњени очи широки и волни, ги расече в ноќта здивените молњи. Ко тогаш, ко тогаш, о, другарко, помниш смрзнатата вечер на пролета рана, кај нашата младост и првата радост ја косеше луто куршумната слана, а ти чело збрчка, ко тигрица рипна и летна во ноќта крвава и црна. Со своите очи што ригаа пламен, ги растопи часкум челичните зрна. И после, и после в последната вечер, јас не иќам да мислам што потаму стана. Сал помнам, те изви крвавата рана, прошталниот шепот ти замрзна в усни, но гореа очи под вегите густи. Со нивниот пламен и со клетва света, на заседа тргнав сред мојата чета. А утринта, кога зрив чела низ праши, ти не беше веќе в редовите наши. Но скипеа борци со одмазда жолчна. И видов, о, видов, кога бојот почна, развихреа сите со твојата сила, ко елени брзи и лесни ко птица. А твоите очи се искреа гневно на нивните потни, распалени лица. Три дена на рацете носевме збрана, со тага и болка во погледот срчен, а секоја капка од твојата рана ко крвава жар ми капеше в срце.